Добредојдовте во новата втора сезона на Неделен микс. Јас сум Марија Латиновска и оваа сезона исто така ќе зборуваме на важни теми со гости кои што имаат што да кажат и од кои имаме што да научиме. Мојата прва гостинка е вистинско освежување на музичката сцена, талентирана е, пишува песни. На мое големо задоволство заедно со мене е Дина Јашари. Дина, добредојде во Неделен микс. Добро те најдов, здраво. Како си? Добра сум, еве сега кога снимаме денеска ќе имам настап, се спремам за тоа. После ова одам на тонска проба. Така да возбудена сум за вечер, да, малце сум во гужва, ама многу возбудена за вечерва. Како ги доживуваш настапите? И претходно имаш доста, да кажам, на неколку настапи, на неколку фестивали настапувано. Како се подготвуваш за настапите? Ето, освен што си ми гостинка мене во други случаи. Па, да се настапува е голема радост, нели, за еден музичар, особено во вакво време, кај што некоја година-две бевме ограничени. Сега уште повеќе го ценам тој момент на во живо пеам пред луѓе. И мислам многу нормално целта мене кога правам музика дома ми е таа музика да ја споделам во живо и да ја изведам заедно со моите другари. И секој пат кога настапувам сум многу возбудена и ми е преубаво. Го спомна периодот кога не можеше да се настапува пред публика. Како ти тој период го дожива кога се случуваше онлайн, кога можеше да само онлайн публиката да те види? И па ета го искористив за да правам музика дома во мојата соба и така го направив моето прво EP дома. И така да го пробав да искористам се што можам во тој момент за да направам нешто. И еве исто и мојата најнова песна Досада исто е на таа тема, кај што пробувам од досадата нешто да направам и тоа и во спотот го правам. Можеме ли да кажеме дека досадата никогаш е присутна? Или секогаш може некоја за анимација да се најде, па не е оправдување дека никогаш не е досад? Па, да, ете, и кога е присутна, треба да се обидеме да направиме нешто од тоа. И, еве, јас правам музика и од досада, и од секакви емоции, и од тага, и од радост. Ете, тоа е мојот начин на победување досада, да речем. Песната Досада излезе неодамна, како што спомна и ти, спотот за песната. А јас предлагам сега веднаш да ја слушаме песната, па потоа ќе прокоментираме за неа. Може. Некем да се жалам, но отворено ќе кажам. Млада сум, но малку сум изморена од тага. Зидовите ме разбраа од толку што замарам. Сакам да сум надвор незатворена и сама. Малку сум во страв, дека можам да те изгубам, но доволно те знам, за да можам да те разберам. Дали имаш поим колку правиш разлика во времето што застана и умревме од досада? Носи радост, носи товар. Човек сум што гледа дека чашата е полна. Во случајов да не е, тогаш сама ќе ја испијам. Да не ти спомнам сега, до утре ќе го преспијам. Нешто прочитав, сакав да ти кажам. Не можеш да сонуваш, ако не си наспан. Мозокот ми застана, а телото ми бара. Нешто да ти напишам, или вешто да ти кажам. Во досада, неиспешна, ми помогна мир да најдам. Досада, неиспешна, ми помогна да те најдам. Ми помагаш да избегам од досада. Кажува.
Песната Досада е нешто ново од Дина Јашари, а сега Дина би сакала да ни кажеш со кого се работуваше за оваа песна. Јас работам со Драги Иванов, кој што е продуцент со кој што работам веќе неколку години и тој ми помогна да го добијам овој звук што го имам сега. Јас пред неколку години, јас одамна правам музика сама, но почнав да продуцирам сама музика во 2018-та и првата песна што ја направив сама беше Последна минута. И таа година го запознав и Драги и тој почна да ми помага продукциски, да ме учи многу работи и до ден денес еве заедно ги правиме песните. Јас правам на пример демо дома, ќе направам, ќе наснимам, одам кај негово студио, он ќе види постојан, ќе направи нешто и добиваме нешто многу по квалитетно, по убаво, надополнето од негова страна. Така да, он ми е соработник вака за правење музика и ќе продолжиме да соработуваме. Важно ли е да се познаваш добро со соработниците, да кажем и приватно? Да, тоа е многу важно. И уште пред да снимаме, јас ти спомнав за моите другари, кои што настапувам нели денеска со нив. И тоа е мојот бенд, и што го нарекам Дина Јашари и другари. И многу ми е важно, особено во уметноста, многу е битно во музиката, кога правиш музика и кога настапуваш, кога изведуваш музика, тебе со тие луѓе прво да ти е пријатно како другари, затоа што многу време поминувате заедно. Например, не знам, настапувањето, што може да трае саат, два, е најмалиот дел од тоа што го правиш ти со соработниците. Ако патуваш, ти може со денови да бидеш со тие луѓе и мора прво да ви биде интересно како луѓе и да нема тензии, да се почитувате и да сте другари. За после тоа музиката да биде кренато на многу по-високо ниво и да уживате сите додека сте на сцена. Барем тоа е мој став, може некој не ва да се согласи. И така е, сосем си во право. Секогаш јас исто мислам, нормално и за оваа емисија, мораме да имаме убава комуникација едни со други за производот да е добар. И тоа се чувствува и публиката тоа го гледа и го слуша. Во една прилика ти не имаш изјавено дека не си одбрала да учиш средно музичко училиште затоа што би ја чувствувала пота музиката како обврска. Да. А сега си студент на музичката академија. Па дали сега музиката ја чувствуваш како обврска или не? Па ја имав јас малце таа борба. Морам од малце поназад да тргнам, кај што во средна школа бев во гимназија, во Крчагин. И се запишав за да си дадам време, пошто ти на 14 години не можеш да одлучиш што ќе бидеш во животот. И сметав дека ако само учам музика, се ограничувам себе си и не сум сигурна дали сакам да се бавам со музика. И секако музиката ми беше како едно бегство од се што правев, кога треше да пишувам домашни или да учам. Се вртев на правење музика и после до сабајле учев работи што не ми интересира. И веќе кога дојдов трета, четврта година, си реков, јас веќе не можам да трошам време на работи што не ми интересираат. Сега, дефинитивно, откако се пробав во други работи, знам дека само музика ми интересира и само во тоа се гледам. И си реков, завршувам сега средно и се запишувам на факултет за да се едуцирам, пошто до тогаш се ми беше на интуиција се подпирав за пеењето и за правењето музика, што е одлична работа и се уште се подпирам на интуиција. Но сметам дека е убаво и да си малку едуциран, да имаш некаква подлога за да ти се прошират начините на кои што можеш нешто да направиш и секако, мислам, го вежбав и гласот повеќе и многу работи ми се отворија. Таму ги запознав на факултет, ги запознав моите другари кои што си организиравме джем сешени секоја недела, кај што се собиравме тогаш во Менада, што сега за жал не постои. Секоја среда имавме джем сешени, се собиравме и сите заедно свиравме, пеевме. А Менада беше толку во простор за креативно создавање. А твоите другари на што свират, извини што те прекинам? Епа, секој си е, нели, си го знае својот инструмент. Знам како бенд сте, меѓутоа да ги представиме пред гледачите кои не знаат. Ајде ќе си ги кажам сите по име и презиме. Стефан Алексовски е на клавир, Симеон Ангеловски на бас, Драган Теодосиев на тапани, Лука Тошев е на гитара и Ребека Влајсављевич е пратечи вокал. И тоа се моите другари и една другарка кои што сега многу помагаат да мојата музика звучи како што звучи. И твојата музика е многу модерна.
многу актуелен звук кој што се слуша не само на балканските простори, него и пошироко. Приватно слушаш нешто така или можеби знаеш да пуштиш нешто друго, некој друг правец? Па баш така периодот на факултет многу почнав да слушам различна музика, значи слушам секаква од джез, боса нова до трап и не знам, поп, слушам R&B, soul. Кога слушаш боса нова, кажи ми, затоа што јас обожавам боса нова да слушам. Боса нова можам во секој време да слушам. И од боса нова излезе и мојата песна Дома, и мојата песна Гости. Да, и се чувствува тој сакам, звук. Да, многу сакам да експериментирам со звуци. Еве, мојата музика е произлегува од се што сум слушала и се што сум учала да свирам, се што сум учала да пеам. Секакви песни стандарди, учев джез стандарди на факултет, учев да пеам и... Значи, сепак ти помага Бейкер, тоа што си на музичка академија. Да. И па баш, мислам дека супер го постигнав тој момент што го сакав. Тоа е да земам некои работи што сум ги научила да ги употребам во мојата музика. Затоа што многу е лесно, кога ќе се запишаш на факултет, па да забегаш во друг аспект, кај што ќе бидеш перфекционист и нема никогаш да бидеш задоволен од тоа што си го направил. А со тоа и нема никогаш да го споделиш. И јас малце се борев искрено со тоа, затоа што стигнуваш до перфекционизам и очекуваш работи од себе, а не можеш да ги направиш и си како во некој бубањ. Но за среќа, јас ги имам тука моите другари кои што ми се поддршка и Драги Иванов кој што исто така ми е голема поддршка. А кој друг освен нив ти е најголема поддршка или знае да те искритикува некогаш да те пофали некоја твоето обкружување? Е па да, нив ги спомнам, пошто они ми се птен во музиката, ама нормално, јас имам многу другарки што ми се тука секоја што ги слушам, мислам, и ми ги пуштам песните за да ми кажат мислење, секако од дома, фамилијата најблиска, и секогаш, мислам, и нормално, јас кога правам музика дома, и, например, ќе потрошам некој време една песна да направам, и после ја пуштам на мајка ми да ја слушне. Кај ми, мамо, шо мислиш? А, Дина, ја знам песна, више ја слушам месец дена како ја правиш. Ама како готов производ, може би да, нема да, слушна да. Тоа тогаш. Да. И секако слушам коментари. Баш, мислам, најубаво е од некој што не се бави со музика, најобјективен коментар може да даде. Најлаички, да кажам. Ама сепак, за нив е и музиката, нели? За нас, обичните слушатели. Да, мислам, секако... Кој не секако се разбираме од музика. И тоа е поентата на самата уметност. Ти не мораш да знаеш, да се разбираш, да го раздробуваш, да го разглобуваш нештото. За да, не мораш да го знаеш, за да го почувствуваш. Затоа што тоа е поентата. Некој нешто да почувствува од еве. Јас тоа што сум го направила, најубавите пораки од луѓе и најубавите... Работи што сум ги слушнала се Дина ме расплака. Па тоа е комплимент. Да, комплимент. Тоа е комплимент, но зависи од тоа, зависи кога сме тажни, кога сме среќни, поинаку ја доживува музиката. Мислам дека кога сме тажни или така кога сме некако сами со себе, подлабоко го чувствуваме и текстот и музиката и не знам сега ти како тоа го чувствуваш бидејќи ја пишуваш музиката, дали тогаш си многу покреативна кога си можеби по, да кажам, не осамена, него туку некако повеќе време поминуваш можеби сама. Да, сама со мислите. Сама со мислите, да. Отколку кога си, не знам, ете, во гужва, со луѓе. Да, па уметноста е нешто што е најприсутно кога човек е најранлив, кога човек е најчувствителен и има потреба нешто да каже, нешто да запише, нешто да наслика. Јас тоа го правам. И ова ми е како некој мој дневник што јас го споделувам со сите. Но прво ми беше многу тесно. И за допаѓа позитивен фидбек има. Еве ова што го слушам на пример многу ме радува и ми прави да има смисла се што правам, затоа што јас кога ги пишувам сама тие работи и кога ги правам, страшно е малку да помислиш дека тоа ќе го споделиш со сите. И треба малце храброст, малце време да помине за да бидам спремна да ги споделам, пошто сепак ја песните што ги пишувам се многу искрени се, длабоки се и се голем дел од мене и тоа е некогаш е тешко да го споделам, ама моментот кога ќе се одлучам и кога ќе го споделам и кога ги слушам овие работи, ми е добро.
И тоа се гледа. Тоа го чувствуваме, ние гледаме дека, мислам, слушаме дека станува збор за навистина подлабоки теми, подлабоки чувства во твоите песни. Баш ми е мило што се познава. Во 2018 година беше дел од Евровизија. Заедно со групата IQ беше нив вокал, заедно им помагаше, нели? Да. И сега дали во иднина планираш и да бидеш можеби сама наш представник на Евровизија и дали ти Евровизија предизвик? Интересна тема, начна. За мене како 18 годишна Дина тогаш беше убаво искуство да видам како функционира Евровизија, да се качам на таа сцена, да видам како се функционира. И мојот став за Евровизија е дека тоа е повеќе шоу од колку што е музика. А јас лично сум поише по тоа да е музиката на прво место. И така да за мене лично, јас не би одела на Евровизија затоа што сметам дека е, да, веќе е претворено во само да правиш шоу и колку си по, не знам, екзотичен, екстравагантен, не знам, као не се музиката, најдобрите песни според мене не добиваат толку, не се препознани. Но еве ќе спомнам Констракта на пример, која што настапува вечерва, и многу среќна што ќе делиме сцена. Она е на пример многу уникатен пример што отиде на Евровизија и што ете, направи нешто убаво. Така да еве, пак ќе речам, никогаш не вели никогаш, но еве сега за сега мојот став е не. Добро, Евровизија во последно време многу зависи од политиката и од други некои теми. Музиката можеби најмалку има влијание, но сепак ета ме интересираше тоа дали ти се гледаш можеби повторно на Евровизија. Дали тоа значи дека настапите со публиката можеби во поинтимни сали или надвор на некои фестивали е она што тебе те исполнува? Да, дефинитивно ме исполнува моментот. Мислам, дали е во некое најмало место со премалку луѓе, да е најинтимно, дали е на некоја поголема сцена со повеќе луѓе, на отворено. Мене ми е еднакво убаво и еднакво топло седа дека гледам дека луѓето се тука, присутни во моментот и слушаат и уживаат, а што и јас уживам. Дина, ти благодарам што беше моја гостинка. Знам дека брзаш сега и на проба. Јас имам уште многу прашања, но ќе ја оставам за друга прилика. Накратко само кажи ми, што би им порачала на твоите врсници? Би им, ева, кога сме на, кога веќе спомнав некои работи, би кажала дека треба да сме искрени и треба да си го правиме тоа што го сакаме и да правиме одлуки за, не знам, за работа, за факултет, за школа, за што и да е. Тоа што чувствуваме внатре во себе дека треба да го правиме, да не подпаѓаме под нечиј притисок или заради некој нешто да работиме или заради некој нешто да учиме, треба да го учиме тоа што го сакаме и тоа што не прави среќни, затоа што јас го правам тоа и знам колку е прекрасно да се бавиш со нешто што сакаш. Ми остави многу позитивен впечаток. Прв пат тебе се запознавме и се гледаме. На вистина зрела личност. Ти посакувам успе си многу и приватно и професионално. И се гледаме повторно тука во Неделен Микс. Фала ти за поканата и се надам ке се видиме пак за брзо и повеќе може ке си направиме, кога нема да брзам за Тонска. Обавезно, обавезно. Успешен настап и вечер. Ужива и ке уживаме сите кои ке бидеме там. Ето, Дина Јашари, се радувам дека убава порака ви прати и вам, дека треба да слушаме и незината музика и да уживаме дека слушаме музика, а верувам дека ви уживате и гледајки Неделен Микс овој викенд, позитивно расположени и опуштени, затоа што викендот е прочем и за тоа. Бидете тука, не менувајте канал. Сакам тага та са. Нешто та е корисна, во слика ке ја претворам, ке ја урамам, да ме подсеќа. Премала сум за да, за да сум изморена, но не би лажела. Дека различно се осеќам. Мисли преточени во спокоен немирен сон. Копнежи скриени тивки ме држат да не паднам во.
preточeni vo, spokojen, nemiren son. Kopneži skrijeni tivki, me držat da ne padnam vor. Sakam da znam, sakam da znam, da li na pravo mesto sum. Sakam da znam, sakam da znam, da li je pogrešno vo. Momenti tra, momenti tra, ne možem da gi potisnem. Glasovi znat, glasovi znat, preglasno da zboruvat. Kopneži skrijeni, kopneži skrijeni. Ne sedno da nova vistina, samo tvoja vistina. Ne izbegnuvaš, te upravuva. Samor pravi rana, vreme ne i pomaga. Sama ne se zatvara, nastanuva, da me podsjeća. Misli pretočeni vo, spokojen, nemiren sam. Kopneži skrijeni tivki, me drža da ne padnam vo. Misli pretočeni vo, spokojen, nemiren sam. Kopneži skrijeni tivki, me drža da ne padnam. Momenti trajat, momenti trajat, ne možem da gi potisnem. Glasovi znat, glasovi znat, preglasno da zboruvat. Во неделен миг зборуваме и за модата, за колку е важна, колку е важно јавните личности да се убаво облечени, но исто така и уличната мода. Дали е важно и колку е важна, но секако и кои се модните трендови во сезоната есен-зима. Заедно со мене ќе биде во следните минути Викторија Бурсак, која е стилист и моден креатор. Па проследете го интервјуто. Викторија, добро дојде во Неделен Микс, во првата емисија од втората нова сезона. Кажи ни, како започна да се занимаваш со мода и со стил? Од секогаш ли се интересираш за тоа, затоа што сепак ти си дипломиран ликовен уметник? Па интересно е приказната околу тоа, од причина што јас, како дете, најголема пасија ми беше музиката. И се бавев со музика, свирев виолина. И сметав дека и тоа ќе продолжам во живото, дека на некој начин ќе се бавам со музика, сакав да пеам. Меѓутоа се случија некои ситуации кои што се попречија на патот на тој мој сон, на таа моја желба. И во последен момент требаше да одлучам што ќе продолжам, што би правела понатаму, и тогаш одлучив да се запишам во средното уметничко училиште на одделот за дизајн на текстил и облека со костимографија. И се до тогаш, додека не почнав да го изучувам тоа, не ни бев свесна дека ќе се заљубам во ова и дека ова било всушност на некој начин детерминанта за мене и предвидено за мене, и дека ќе ми стане толку голема љубов. И од тој момент, благодарение, морам да кажам на мојата драга професорка Лира Грабу, која што уме да ти влее љубов и знаење и страст према оваа работа, према облеката и костимот секако, успеа да ме инспирира да посакам да го работам ова. Потоа, повторно поради сплетна околности, останав во Скопје, не успеав да одам да студирам во Белград или во Софија на некој од факултетите за моден дизајн. И завршив на факултетот за ликовни уметности, значи јас сум дипломиран професор по ликовни уметности. Меѓутоа, како дипломирав, некако повторно останав во правецот на тоа да се бавам со мода.
поради тоа што паралелно додека студирав ме повикаа како стипендист на во тоа време беше отворен институтот на Академија Италијана и во Скопје имаше своја представништво. И тогаш рамо до рамо учев со еден од нашите познати дизајнери Ненад Секирански, кој што ми се обрати еден ден и ми рече има една дама која што е во бизнисот и би сакала да направи промена во начинот на кој што изгледа, но нема време, има премногу обврски, дали би можела да ѝ помогнеш? Па јас викам, зошто да не? Кога веќе тоа го сакам. Меѓутоа, јас следев што се случува на модната сцена, иако интернетот не беше толку, како да кажам, присутен. Меѓутоа, гледавме доста списанија, гледавме доста вогови, космополитени и некако... И телевизија се гледаше во тоа време доста и се сеќавам дека имаше една ревија на Марк Джейкобс на која што тој пред да почне нели самото фешн шоу повика една дама која што буквално ги направи сите фитови за неговите модели и за нивното појавување. Јас бев одушевена, се викам овој дизајнер толку време посветил на тоа да ги создаде овие парчиња и потоа повторно сето тоа што го создал го става во рацете на некој кој што го одредува нели крајниот фит и стајлингот и реков јас ова сакам да го работам. Во тој момент, а се уште можеби не бев свесна дека тоа е професија стилист. И така почнав, значи уште пред 14 години почнав да работам со таа прекрасна жена и уште во Македонија и во Скопје не се разбираше убаво поимот стилист. Луѓето не знаја што е тоа и нашите артисти конкретно се уште нема да кажам некоја посериозна потреба за стилист во тоа време кога јас почнував, така да буквално не ни знаев како ќе се одвива целиот тој флоу. Меѓутоа постепено на некој природен спонтан начин значи влегов во тоа и денеска сум тоа што сум. Твојот пат навистина многу се испреплетувал. Ете, самата кажа дека си тргнала по едно, па не испаднало тоа, па и очигледно таков е животот. Треба само да оставиме да не води и некако си доаѓа се на свое место. А да. Дали таа жена која што си ја стерилизирала денеска, ја знаеме, позната ли е? Може да се каже името или не? Не би сакала да не би сакала. Мислам, луѓето што ми се блиски ја знаат, не би сакала да нели сега да зборувам за своите клиенти во јавност, меѓутоа таа жена денеска е на некој начин можеби и модна икона која ќе се појави во своите кругови. Дефинитивно привлекува внимание, дефинитивно е остава без див и мене тоа ми е нема поголема награда и поголема потврда и поголема среќа за мене од тоа. Всушност најубавата работа од мојата работа како стилист е тоа што луѓе после тоа што јас ќе го сработам за моите клиенти е тоа дека тие се полни со самодоверба, среќни се, исполнети се, имаат поинакво појавување, поинаков став и мене тоа ме прави посебно среќна. Каква е соработката со јавните личности? Бараат ли многу? Ти веруваат ли? Кажи ми нешто повеќе за тоа. Па јас почнав официјално да работам со луѓето од естрадата некаде од мислам дека 2016 година. Мислам дека прва соработка ми беше со Тамара Тодевска. Моја многу драга особа, пријателка. Генерално се супер, мислам за соработка. Значи тоа варира од до. Некој се препушта целосно и не се работи тука сега, не го зборам ова од позиција на его, не сакам гледачите така да ме сватат, дека јас како ќе кажам така ќе биде, не. Меѓутоа се приметува во крајниот резултат кога некој се препушта на професионалец кој што ја знае својата работа и кога работи тоа што го работи е подкрепено со знаење, значи не е тоа само вкус. Стајлингот не е вкус, не е јас добро се облекувам, па сега и другите добро ќе ги облекувам. Тоа е предиспозиција да бидете можеби стилист, меѓутоа за да работите како стилист треба да поседувате знаење огромно од многу области, посебно од областта на уметноста. Така да тие што се препуштаат, се приметува разлика, одскокнуваат од другите и тоа е тоа. А оние кои има и некои кои што не се препуштаат целосно и тука тие повторно убаво изгледаат, не е дека не. Кај нас сите јавни личности убаво изгледаат според мене. Меѓутоа на некој од нив според мене им фали оној еден мал волшебен прав на артистичен лук. Оној како што имаме X фактор во персоналити, така имаме и некој фактор плюс и во начинот на кој што се појавуваме. Како сме облечени. Е тоа е таа една мала разлика.
А што им недостасува на нашите артисти? Ипа токму тоа, малку повеќе храброст. Затоа што да сте артист, вие треба да се издвојувате од останатите, треба да бидете поинаков. Не треба да сте само убаво облечен. И убаво облечени се многу луѓе околу нас кои што ги гледаме во секојдневието, да не ги подценуваме, така? Меѓутоа артист е нешто што треба навистина да одскокнува. И треба да носи некој артистичен вајб, некоја артистична нота. И да создаде некоја, како да кажам, некоја своја база на публика која што ќе се поистоветува може би со него, ќе го следи, ќе сака да го копира тој изглед. Па и тоа ти се целта. На некој начин, да кажам, луѓе од влијање или инфлуенсери. Токму така. Се огледуваме многу често на некоја... Во тој дел, знаете како, кога сте јавна личност, вие имате одговорност како се појавувате. Токму и поради луѓето кои што ви се фанови, а и поради, да кажам, и бизнес аспектот, нели тоа си носи некоја своја тежина. Така да, кај нас, според мене, сите убаво изгледаат, сите се прекрасни, имаме, мислам, и преубави артисти и преталентирани, и веќе сите се имаат свој некој креативен тим кој што стои позади нив, меѓутоа на некој од нив мене, кај според мене, недостига ете тој мал прав на возбуда, на одстапување, на храброст во стајлингот. И тука треба да се внимава сепак да не одиме во друга насока, да не е тоа ни премногу истакнато. Да. Па тоа е уметноста на стилистот. Тоа е уметноста всушност, да знаете кога да притиснете газ, а кога да кренете рачна. И тоа е добра комбинација за тоа што да, се што е повеќе од тоа може да биде или кич, тумач, може да биде или да е пресимпл. Значи кога сте артист, тоа се две опасни точки, или сте тумач или сте пресимпл. Така да in between, тоа е тоа што ние го работиме и зашто луѓето не бараат и не плаќаат и така. Тоа е тоа. Тоа е таа вредност. Добро прашање. И Ева, например, ти си многу убаво облечена со оверсайз сако и тоа делува едноставно, меѓутоа и не. Да. Добро си приметила, значи ефектот сум го постигнала. Да, така. Јас во принцип, Ева, ако ме прашуваш некако субтилно, нели, кој е мојот стил што го преферирам, секогаш стилот се одредува според биоритамот, според личноста, според тоа што правите во текот на денот. Јас во текот на денот трчам по обврски постојано, имам премногу обврски, имам премногу работни ангажмани, да кажам, семени. Така да јас преферирам некој полежерен стил, комфорен стил, сакам да е тоа кежуал, да не е толку оптеретен стил и лук. Меѓутоа сакам да има некоја нота на специфичност. Дали е тоа специфична боја, дали е специфичен крој, можеби некои statement патики, можеби некои интересни очила. Не знам. Меѓутоа секогаш луѓето што ме знаат, кога ќе ме видат како изгледам, точно го приметуваат таа разлика што всушност ја разговаравме пред почетокот на интервјуто, дека тоа е едноставно, меѓутоа има нешто што одскокнува. Тоа е вештината на стилистот. А и модата не е само облека закачена на закачалка, зарем не? Дефинитивно. Според мене модата е говор. Начинот на кој што се облекувате, вие се представувате себе си, кој сте, што сте. Пренесувате некоја информација. Значи, еве, например, да тргнеме од тоа да ги погледнеме некои инстаграм профили, така? Некои луѓе што ги водат. Секој си е различен, секој раскажува некоја своја приказна, некои дури што се премногу, како да кажам, соблечени, исто така ни пренесуваат некоја информација. А дали така? Сме премногу соблечени Инстаграм? Сам не, генерално. Сметам генерално младина. Жената како? Сметам денеска дека да, не осудувам, но за мој вкус сметам дека е премногу, не се сите, нормално, имаме прекрасни жени, достоинствени жени, меѓутоа има еден голем дел, кој дали што... Дали го тие се... да продава или как? Продава, да. Продава реално, меѓутоа јас секогаш сум и ќе останам на тоа да луѓето држат до себе и дека се оно што е сокриено, јас сакам да има доза на секси пил во аутфитите, во стелинзите кои што ги правам, но никако да е тоа преизразено, пресервирано, затоа што се што е веќе видено во целост, веќе не е интересно. Па дури и оди на некој начин и како еден вид контраефекти за тој, нели што го пласира тоа. Така да, мене само не ми се допаѓа што тоа го гледаат млади луѓе, нашите деца. И во многу рана возраст, може би, тоа почнуваат да го прават.
тоа наметнување на експонирање на голото човечко тело, што јас во принцип и го сакам, или како уметник јас немам проблем да гледам голо човечко тело, но знаете како? Тоа кога е пресервирано на некој таков социјален медиум без некоја повисока содржина, е веќе друга информација и мене тоа малку ми е недостаток на вкус. Да, то, а го има на секад околу нас, дури жената е како, да не речам сега, секс предмет веќе. Ама самата се настави жената таму. Никој не ја стави. Самата. Значи, јас секогаш ги штитам правата на жените и така и ќе остане. Меѓутоа, кога ништо правиме сами, сами го правиме. Тоа е тоа. Тоа е факт. Да, но еве со убави парчиња облека може тоа и да се поправи таа некоја слика. Но се зависи од нас самите. Дефинитивно. Дефинитивно. Јас себе, како некој кој што е долго време во оваа индустрија, би препорачала да има во нивните лукови доза на секс апил, меѓутоа во никој случај разголување во целост. Сепак убаво е да носите убави парчиња, па нека си во неколку слоја, па нека и покриено, нека и убава боја, нека прати линија на тело, нека биде можеби да речам некој фустан и пократок, меѓутоа носете убав мантил, носете подолго палто, носете високи чизми, некои убави бесни, значи не е само голо тело атрактивно. Дајте малку фантазија, нели? Јас секогаш сум за така. А како треба да изгледа елегантната жена? Според тебе. Па, длабоко прашање. Елегантна жена за мене е жена која што знае да го носи. Тоа што го носи и жена која што го носи тоа со достоинство. И на секоја жена во рамките на ова што го кажав, за мене е елегантна. Не е само елегантна жена која што е со елегантен стајлинг. Така да, за да имате еден комплетен човек и една елеганција, треба да сте во целина и убаво облечени, согласно вашата морфологија, согласно вашиот персоналити, меѓутоа и тоа да се одвествува и на начинот на кој што живеете секако. Сега сме во тој период каде што ја чекаме есента, ќе дојде и зимата. Кои се според тебе модни трендови кои што оваа сезона ќе окарактеризира? Оваа што завршува или наредната? Есен-зима. Есен-зима. Па добро, дефинитивно некој раб... Сега денешнава мода е веќе микс меч, првенствено сакам да напоменам. Многу работи веќе се во игра, значи веќе се е во игра, како турбулентно е многу. Значи ќе има повторно и широки раменици, ќе има и кроп палта, ќе има повторно оверсайз, повторно е застапен, ќе има интересни специфични бои. Како што е да речеме онаа длабока зелена, како што е маслинка зелена, како што е темно-виолетова, како што е огнена црвена. На аксесуарите ќе бидат доста присутни и ќе бидат доста волуменозни. Додека паташните ќе стануваат во некој по мини сајз. Така да ќе има доста, како да кажам, интересни и бои, и големини, и волумени, и катови, ќе има и доста перфорирани силуети. Зборувам на самите палта, ќе се појавуваат специфични катови, ќе биде доста интересно. Сега се во тик модните недели, ги следиш? Ги следам секогаш со голема љубов и следам само тоа што се случува надвор од нашата држава, затоа што на тој начин, како некој што работи ова работа, си го полнам фолдерот со информации и со убави работи да можам да искористам нешто во процесот на мојата работа секако. И на тие модни недели многу често трендовите се слични. Да. Како дизајнерите еден од друг да се инспирираат, гледаат. Па мора да е така. Секоја година веќе однапред веќе се знае кој е трендот и на боја, а и на модели, на силуета да кажам. И скоро сите дизајнери ќе се придржуваат во рамките на тоа. Нормално ќе има варијации на тема, но секогаш однапред точно се знае што ќе се работи и што ќе биде во тренд. Тоа веќе со години е така. Тоа е нормално. И како да немаме веќе, например, сега е модерно 70-тите, 80-тите, туку се еден микс. Токму така. Едно време се уште имаше некоја таква линија што се следеше. Сега 70-ти се вратија. Сега 90-ти. Сега е микс меч. Се е дозволен. Беа 90-тите ми се чини сега летниот период, пролета. Така. Беа доста актуелни, меѓутоа и ќе бидат повторно.
се уште и малку винтиџот се враќа, дефинитивно. 70-тите повторно се враќаат. Еве и во ова денеска што го носам има една доза на винтиџ, да кажам, на оние палта што ги носеа во 70-тите мажите конкретно, по оние диско забави. Така да на некој начин ова е тој вајб, значи се уште актуелен, се уште присутен. Кој што сака може да носи, а така, сепак да изгледа убаво. Така. Освен што си стилист, ти си исто така и моден дизајнер. Како се впушти во тоа? Од секогаш сакаш да имаш и своја линија или? Од секогаш. Од секогаш, уште кога завршив средно уметничко на одел за дизајн на текстил и костимографија, уште од тогаш знаев дека еден ден ќе имам своја модна линија, но се чекаше правото време. Во смисла на тоа да јас бидам подготвена психички, да најдам луѓе кои што ќе можат да ја испратат мојата идеја, мојата визија, да најдам луѓе кои што технички ќе можат тоа да го обработат, заради тоа што јас сум човек кој што навистина пати од перфекционизам. Значи јас сум спремна да почекам и деценија ако треба, ама тоа што ќе го направам да биде навистина добро. Без брзање, значи. Без брзање, да биде квалитетно. Не сум човек кој што би создал бренд само од некој бизнес цели. Значи, повторно ќе кажам, не го осудувам тоа, ако доколку некој го прави, но јас сум ете таков персоналити, таков лик. Важен ми е квалитетот, важен ми е брендот. Значи, сакам, кога ќе се спомне брендот, кој што јас го работам, луѓето да знаат првенствено да име квалитет во глава. Квалитетни материјали, природни материјали, добар кат, нешто што ќе им остане во гардароберот, ќе им го отвори гардароберот, ќе можат секој ден да го носат, нема да ги ограничи. Значи, на некој начин ќе им помогне. Токму за ова модерно време, да. Каде што во секој период од денот може да се скоцка. Дефинитивно. Тоа ми беше всушност и најважната поента кога одлучив да дизајнирам, заради тоа што ние имаме прекрасни дизајнери кај нас, кои што работат и котур, работат и сценски парчиња, работат и многу добри парчиња за некои елегантни појавувања. Меѓутоа, оно што мене ми недостигаше е облека во секојдневието, оној стрит стајл. Да се појавите на работа. Секојдневно. Да се појавите, не знам, на некој кафе, да се појавите на некој афтерворк, да излезете навечер во град, а сепак да сте, да изгледате како модна икона, да изгледате како селебрити. Всушност, тоа е и моето моќе, дека секој човек може да изгледа перфектно. Секој човек може да предизвика воздишка, да предизвика внимание, не мора да сте јавна лично за тоа. Е, токму поради тоа почнам да дизајнирам. Како да се работи, Викторија, например, на спотови, на модни едиториали со нашите прекрасно јавни личности? Прекрасно, ја уживам во тоа, би можела со дено и да работам. Сакам да има што повеќе македонска музика, сакам да има што повеќе, нели да имаме можности, да имаме supply chain, едноставно да сите можеме да изфункционираме и луѓе кои што ги режираат тие спотови, и јас како стилист, и самиот пејач, и фотографи, и коса, и шминка, значи сите да имаме работа. Тоа е една креативна контемплација, што да ви кажам, кај што се спојуваат повеќе умови од повеќе сектори, даваат еден производ кој што го гледаат гледачите на крај, е стварно прекрасен. И мислам дека оно што го направивме во изминативе година, две, на вистина го приметија. И луѓето надвор од Македонија, на вистина приметија еден квалитет, една разлика. И мене ми е тоа особена радост, чест и гордост, што сме направиле еден некој исчекор во тој, како да кажам, креативен момент. Соработуваш со уметници кои што се познати надвор од нашите граници, затоа и квалитетот се видел надвор од границите. Да. Туна, Антонија Гиговска, се дел од личностите со кои што соработуваш. Да, скоро со повеќето, два Бона, исто така сум работела со Лара Иванова, Тара Симов, Елена Ристеска, Тамара исто ја спомнав. Доста многу кампањи со многу агенции кои што се модни агенции, значи мислам на вистина. Имам одлична соработка со сите ги сакам, на вистина ми се драги и повторно ќе кажам, ми е драго што се создаде една свесност за тоа како дека треба подобро да се изгледа, дека треба на вистина да се повнимава на тоа и да се консултира некој кој што е професионален во тие рамки. Да, и се чувствува, да кажам, промена, како што спомнај ти од порано и сега, повеќе внимаваат јавните личности, а генерално
Во светски рамки, според тебе, која е модна икона на денешницата, која гледано историски? Ја ќе ви зборувам, ајде, за мој фаворити, може така? Апсолутно. Па, еве, да речеме, дефинитивно големо влијание направи на модата Ријана, иако е пејач првенствено. Она е веќе модна икона. За мене исто така Хајли Бибер, дефинитивно. Да. Така. Викторија Бекам. Од времето би ја издвоила Аудри Хепберн. Шер. Секако. Шер, да. Дефинитивно. Мадона. Тоа се, например, некои, како да кажам, луѓе кои што јас ги следам сега, да не набројувам некои блогерки, инфлуенсерки, меѓутоа на вистина ги има многу, кои што направија, огромно извршија влијание врз модата. И тоа се чувствува и ден денеска. И што и да стават на себе, тоа ќе биде моден тренд. Ријана е некако во последно време критикувана заради одредени парчиња. Меѓутоа и тоа... Знаете како, она, кај незе секогаш е многу тоа контраверзно некако. На почеток ја критикуваат, а после пола свет го гледате облечен исто како Ријана. Мислам, тоа е малко и... Исто така и Ким Кардашијан. Колку и да не ја сакаат луѓето, јас ја сакам. Заради тоа што толку многу ја критикуваат, меѓутоа не поминува една недела и веќе гледате пола свет девојките. Да. И тоа контурирање на лицето, например, таа го воведе, па пола многу свет се... работи. И овие сега боди сиутс кој што ги форсира исто така. Значи, од изглед на тело, од мейкап, од било што, зашто и да се допре, она прави бизнес. Така да, тоа е за мене инфлуенсер. Дали е добар или не, тоа е сега нешто што е предмет на расправа. И наричам вкус. Вкусови се, да. Вкус, да. Не можеме да се спориме за вкусови, меѓутоа дека она се што ќе допре, претвара во бизнес, тоа е факт. И дека стојат стилисти позади незе, исто така, тоа е факт. Да. Значи, колку и да... Во неколку емисии сум го кажала тоа и тука ќе го кажам, се надевам дека ќе промени нешто кај луѓето кои што имаат можност да ангажираат стилист, е тоа дека кај нас многу стайлингот го сваќаат лично. Не треба. Значи не значи ако јас нешто не знам да правам или знам да правам, но не до перфекција, дека мене ме прави лош човек, дека мене ме девалвира, не. Таман работа. Дали сакаме да зборуваме лошо, па затоа критикуваме? Не, едноставно има луѓе кои што имаат потреба од стилист, меѓутоа не се обраќаат на стилист. Заради тоа никако име, како да кажам, под чест. А во светот е престиж да имате стилист, ме разбирате? Која е разликата? А јас мислам, сакаш да кажеш, например, дека луѓето коментираат, ако некој е облечен вака и така. Не. Зборам луѓе кои што имаат потреба од стилист, а не бараат таква услуга, mm-hmm. заради тоа што сметат дека они можат сами. Mm-hmm. Да, можете сами, ви убаво се обликувате сами. Меѓутоа, ако сакате да го искористите тој свој потенцијал и на вистина да изгледате како во светски рамки, тогаш треба да се обратите кај професионалец, кој што животот го посветил на тоа да гледа што е светски моден тренд, што е актуелно, што вам ви прилега како морфологија на тело, нели? Тоа што го работите. Што така, најчесто сакаат жените да прикријат кога ќе дојдат кај тебе, ете, и без разлика дали за станува збор за некоја парче облека за дизајнирање или за стилизирање, mm-hmm. што сакаат најчесто да сокријат, а што да истакнат или секогаш раци и стомак. Тоа е кај нас. Тоа е. Критични точки. Да, едно време дури кога работев стайлинг и имав предизвик се да работам со луѓе кои што моравме да криеме стомак, раце. Секогаш 90%. Има ли такви фигури, еве и на сакоа, и на фустани, кои што... Со што ќе покриете вие стомака да изгледа дека тоа е намерно така направено? Ајде сега да го кажам така жаргонски. Оверсайз. Така. Меѓутоа, тој оверсайз може да биде доста трики, да кажам, затоа што ако на може, крупен да. Човек се стави оверсайз... Не зборам за крупен човек. Зборувам за човек што изгледа окей, меѓутоа има вишок во пределот на стомакот. Mm-hmm. А, да, абсолютно. Најголем проблем мене ми била за стилизирање и работа со луѓе кои што немаат вишок на килограми, но ги имаат оние 3, 4, 5 килограми или во стомак или во раце. Mm-hmm. Е, тоа е, значи, што се секогаш најкритични да се симат. Да, е, сега, они се за мене убави или атрактивни, но они никогаш не се чувствуваат доволно сигурни, никогаш. Но истовремено не ни се превзима нешто поврзано околу тоа.
Јас сум одамна го освестив тоа кај себе дека за да изгледате добро во секое парче гардероба да имате само добро, ма мора прво вие да го решите, да решите базата на која што ја наметнувате таа облека, тоа е телото. Затоа и јас во секој ден ја тоа вежбам, внимавам на исхрана, бидејќи свесна сум дека ми треба таа само доверба. Сакам добро да изгледам. Така? Така би требало сите нели да создадат некоја таква свесност барем денеска во 21 век, јас така често умеам да кажам, кога се е достапно, кога и кога немаме време, можеме и дома да вежбаме, можеме да внимаваме на исхрана, да тоа да биде на едноставен практичен начин. И после тоа веќе стајлингот добива друга димензија. Секогаш, затоа што јас кила плюс минус тоа може и се почувствувало и кај некои луѓе од артистите со кои што сум работела, кога сме сокривале нешто, а кога нели се довеле до перфекција и стајлингот е одма нешто друго. Затоа што тогаш стајлингот во тој момент станува чиста уметност. Мојот ум не е веќе загрижен што ќе покриеме, него јас го пуштам нели во чиста уметност. Не ме интересира дали ќе се гледа стома, каков ќе биде катот, колку ќе биде тоа тесно, телото е перфектно и тогаш се ви стои убаво. Немате ништо поубаво кога од вашата работа луѓето ќе се среќни, ќе се расположени, полни со самодоверба. Тоа мене ми дава живот, ми дава енергија. Како го карактеризираш онај уличната мода? Уличната мода што каде, е кај нас? Да. По нашите улици во Македонија. Ах. Кај па да речеме од каде да почнам? Од каде да почнам? Да. Ајде вака. Кај помладата генерација да речам под 35 можеби се гледа некоја промена. Се гледа дека се обрнало внимание во начинот на кој што се појавуваат, има некои персоналите. Меѓутоа кај луѓето кои што се некај сите, повторно ќе кажам ова не важи за сите, in general да кажам некои 80-тина проценти се гледа дека се препуштени на она колку да се облечам само. Не обрнуваат многу внимание што со што оди одговара, дали одговара на телото. Се уште се забележуваат некои навистина големи грешки, можеби некоја претесна облека на преголема килажа. Не знам. Навистина често се случува да не сме само критични. Многу. Како што спомна ти на пример, јас Викторијана ти се обраќам. Нема проблем. Тука сме за годините. Нема проблем. Многу често се случува да ете, баш доколку се критичи рацете, баш рацете да се истакнат и да никому така ништо. Или ако е критичен стомакот, или тесен да речеме фустан. Нозете, задникот, тогаш да имаме тесен фустан, прекраток фустан, или ако ни е предоминантно деколтето, тогаш да имаме преотворено деколте, што е до никаде и за некое појавување може тоа да се истолерира, меѓутоа не можете така на работа да се појавите. Не можете така на факултет да се појавите. Не можете... Па и на прослави. Па и на прослави, да. Зависи сега. Каков тип на прослави. Еве, конкретно вчера бев, да кажам, на некоја, на еден ивент, кај што имаше многу деловни луѓе. Имаше стварно луѓе кои што изгледа отмено и прекрасно. Тоа беше како коктел забава. И требаше да се има дрес код, нели коктел елегант да речам. Меѓутоа имаше и таму некои навистина модни грешки. Се видов луѓе кои што се појавија со несоодветни фризури, со несоодветен мејкап, со прекратки здолништа, со некоја шарена гардероба, многу уметнички, тоа изгледаше, еве се на пример, јас сум уметник и мојата природа нели има тенденција кон тоа на повеќе боја, можеби на шаренило, на некој специфичен волумен, меѓутоа мора да ја испратите природата на настанот, нели? И самиот дрес код коктел. Така е, коктел, потоа ако е бизнис, тоа како да кажам обкружување сепак. Треба се да се земе во обзир, значи. А како ти делуваат мажите? И мажите обрнуваат внимание на модата, ако ништо друго во последно време, или така впечатот? Па, мислам да. Мислам дека да. И мислам дека ми делуваат доста средено. Доста се гледа дека доста обрнувале внимание на тоа како сакаат да изгледаат, следат модни трендови. Може би во некој дел оди тоа, зборам, она што јас го имам регистрирано, знае да е поисфеминизирано, не ми пречи, меѓутоа зборам од што ги следат малку слепо тие некои модни трендови. Тоа е ок, меѓутоа не е за секоја таргет група, не е за секој персоналити. Можеби тој дел треба да се запази, но генерално дефинитивно следат трендови мажите дефинитивно денес за разлика од порано.
и сега има некоја разлика во тоа дека нешто што забележав јас дека жените се многу почесто во оверсайз облеки, значи нешто што е поголемо, а мажите се во се потесно и потесно. Сега тоа дали е правилно или не, тоа се или работа на вкус. Така. Јас можеби не би играла до толку така, можеби сепак жената сепак треба некоја женственост да има, но сепак и ова е оверсайз, знае да биде секси, знае да биде убава, така што да, значи оверсайз прво е многу колку е убаво, толку е и трики, убаво да. Кажа, толку е опасно. Според мене треба да имате совршена силуета, за тој оверсайз да личи фешн, да изгледа шик, да изгледа секси. Затоа што ако сте и вие со како да кажам со некој вишок на килограми и кога ќе го ставите тој оверсайз, зборам во целина се оверсайз да и палтото, може би да се и панталоните, знае да биде опасно, знае, може би да биде и катастрофално. Меѓутоа, јас ќе кажам повторно, персоналити е најважна работа при облекување. Секој треба да види нели каков е како личност, каква му е работата, какво, што он би сакал да носи, што му одговара на морфологија на тело. Например, може би мене повеќе би ми стојат овие оверсайз одела, а на некоја друга девојка може би не. Може би мојот, како да кажам, артистичен персоналитет го дозволува тоа, знам да го носам. Не разбирате, значи не е за секој оверсайз. Може би па јас не знам баш да носам некои, да речам, фустанчиња во секој дневието или кратки здолништа, што на друга девојка па би прилегале прекрасно. Значи, повторно ќе кажам, се зависи од човекот. Треба секој да го испрати тоа што е и да не бега, да не сакаме да бидеме некој друг. Него да знаеме да експериментираме. Да експериментираме и повторно ќе кажам, постојат и кај мажите одредена таргет група на која што им прилега и во одредени прилики може би да е некоја потесна панталона, фармерка, да е цигара, надглушт, меѓутоа не за секого, не за секое тело. Не одговара се за секого. Да. И затоа треба да едно е да гледаме на интернет и да гледаме што е тренди, меѓутоа друго е да имаме човек кој што ќе ни каже, слушај, твоето тело е вака и вака во моментов, значи не прилега ова, прилега ова. И можеби кога ќе се погледнете тогаш во огледало со тој избор, со одветен, можеби и ќе сватите зошто е тоа така. Така да си има своја. Викторија, ни пролета времето, имам уште многу муабети теми, но ќе оставиме за некоја друга прилика. Ќе ти се заблагодарам што ви благодарам беше на поканата. Ми беше многу пријатно, се надевам повторно на некоја наша среда. Секако. Спор, два, три, не се доволни. Сада ти кажам што откри. Може би никој не е последна, дај ми уште една причина доследна.
ова беше последна минута. Сега би сакала да ги представам луѓето што се денеска тука со мене. Симеон Ангеловски на бас, Драган Теодосиев тапани, Стефан Алексовски клавир, Филип Пулески гитара и Сара Панковска придружен вокал. Бој, сакам да гледам во бој, сакам да гледам да стоиш на едно место без да те снемува. Бој, обоена во твоите бој, седна нема да заборавам, од тебе само тоа остана. Боли од ограничени бој, сега мора сама да ги создавам. Никогаш нема да се повторат твој се сите заслуги добри за тоа што бев и во што сум претворена. Знам и сакам продолжам. Thank you.
besmisleni izgovori, bez glasti odgovori. Сега, накрай, идаме дома. Посакам, мојот дом е таму каде што ќе посакам. Косакам мирисот на пожиг, на јаболко и цимет, мирисот на лето, на бранове и песен, убави моменти што прават ово спомен. За шикер сакам бои што прават да не сме сами веќе, и на дожд и на ветер, кога небото се смее и ти се смееш. И до места што права да сум дом, за убави моменти што права да го спомен. Сакам ранови што брануваат во мен, сакам звуци и тивки во природа се скрив, и на дожд и на ветер, кога небото се смее, ти се смееш. Сакав најмалку, има време да размислувам. До утре можам причини да парам и да сум дажна. Кога сакав најмалку, има време.
Ја испраќаме 2020 со дома и се надевам се гледаме во живо наредна година. Тек број 3 или да 3. Се враќаме во неделен микс со една многу убава тема и одлични соговорници. Именно на набрзо ни се ближи премиерата на представата Лето во кое те нема, во режија на Драгана Гунин, а на создадена поради книгата на Петар Андоновски. Заедно со мене тука е токму авторот Петар Андоновски, но исто така и актерот Марко Трајковик, кој глуми во оваа представа. Добро ми дојдовте во Нелан Микс. Добро ме најдовме. Како сте? Одлично. Предпремиерно? Предпремиерно, тремосани. Ја возбуден.
Вали, неверојатно, зашто ја не сум на сцена. Да, ја сум на сцена и сум тремосан, да. Па, добро, како се бориш со тремата? Не се борам со тремата, си ја користам, си ја носам во представите, ми дава на глума. Аха. Значи тоа само вака пред да почнеш да глумиш, а кога веќе се качуваш на сцена, ја забораваш. Не, после првата реплика се е многу полесно. За почеток би сакала, Петар, тебе да те прашам, какво е чувството од твоја книга да се создаде та представа? Како се чувствуваш ти како автор? Но да кажам дека последниве неколку години се јави еден многу интересен тренд, иако не сакам баш зборот тренд да го поврзувам со култура. Се повеќе режисери од поновата генерација се одлучуваат да постават на сцена дела од современи млади македонски автори. Пред некоја година беше поставена мојата Машо Друмена Бужаровска, ја постави Нела Витошевиќ. Ова е второ дело и се надевам дека ќе продолжат и понатака. Знаете, класиците се е тоа супер, но понекогаш е потребно и освежување. Без разлика дали се работи за книжевно, за театар, не знам сега дали Марко тука ќе се сложи со мене. Да, дека е потребно нешто ново, да, да. Се слагам. Така да убаво што е фокусот ставен на македонската книжевност и се надам дека има и други одлични романи кои стварно навистина заслужуваат да бидат поставени. Ова е прво моје дело кое се поставува во театар и многу ми е драго што токму во Куманово, од каде што нели и доаѓам. Да, особено тоа е посебно чувство, нели баш дека во Куманово, во твојот роден град, сигурно возбудат уште поголема. Така, но и некако, ја генерално не сакам ни промоција многу да правам во Куманово, се Зошто? Трудам што помалку да бидам присутен. Па не знам, знаете кога ќе... Во градот во кој сте пораснале, во кој ве знаат од дете, некако поинаку се поставувате. И некако потешко ми е во Куманово секогаш да гостувам, да настапувам. Но среќа сега, само моево дело ќе биде поставено. Ја нема да бидам толку видлив. Било дека е најтешко да се успее дома. А јас мислам дека ти си успешен дома. И кумановчаните читаат, така, макар што имам то знаено. Да. Иако тоа, нели, дома е релативно... Па добро, може би сега и Скопје ти ја дома и... Така, така. Се... Зависо како се гледа, нели? Како се подготвувате за представата? Каква е екипата? Кажав дека режија е Драгана Гунин, драматизација на Ева Камчевска. Кои се другите во екипата, вашите колеги? Музиката е на Гала Насковска. Насева. Насева. Гала Насева. Костимите се на Ивана. Ивана Трајковиќ, мислам дека беше. Јас сум Трајковиќ, да. А Ивана е нешто друго. Трајковска. И го заборавив презимето, да. Извини. Актерска екипа сме јас, Марко Богдановски, Игор Трајковски и Ангела Стојановска. Само Марко не ни е од Куманово, локален, тој е од Тетово, ама добро се снаоѓа во Кумановски води. А чекате сега, представата си ја на литературен јазик или на кумановски? На литературен македонски. Добро. Со повремени уфрлања. Не, или тоа е неизбежно. Со примеси од диалектот. Тоа е неизбежно. Петар, добитник си, да кажам, на, за твој година, навистина, на престижни награди за Рома на годината и за награда доделена од Европската Унија. И дали се промени после овие награди? И во која смисла се промени? Наградите се одлично признание за тоа што го правиме и убаво е кој ги добивате. Ви даваат потврда дека сте на вистинскиот пат. Наградите нема да не направат подобри писатели, но наградите особено овие меѓународни награди, тука би додали, би ја додали наградата која имам добиено за романот според кој се прави представата, а која ја добив пред 2 месеци од англискиот Пен Центар. Наградата Пен преводи се вика. Наградите нема да не направат подобри писатели, но не прават повидливи. Тоа е особено важно за нас кои пишуваме на така наречени мали јазици, со мал пазар. Европскава награда ми отвори многу врати, постојано излегуваат низ Европа, се објавуваат мои романи, што е многу важно, нели? И тоа е тоа. Тоа е посебно, нели? Да. Посебно важно да се истакне. Марко, кога ја прочита книгата на Петар, како чувство доби? Сега од оваа перспектива кога веќе ќе глумиш во представата, како гледаш на оној момент кога првпат ја прочита книгата, а сега еве се направи драматизација. Во однос на тоа сакам малку повеќе да не кажеш. Прашање е дали воопшто е прочитал книгата или прво директно текстот. Прво што ќе кажев е книгата се уште не сум ја прочитал, ќе ја прочитам по премиерата.
ова не е само поради оваа представа, нели? Сите представи што ги работам, сите улоги кои ги толкувам, гледам да не гледам филмови и да не читам книги поврзани со улогата, ниту представи, ниту било што. Затоа што сметам дека за да изнесеш нешто успешно на сцена, тоа треба да дојде од внатре, од тебе. Затоа први не инсистирав да ја прочитам драматизацијата и да видам што ќе работам на сцена. Сигурно толкувањето на ликот што го играм во представата и тоа Петар како го замислил се сигурно небо-земја различни. Ама само така можам да се осигурам дека останувам автентичен на себе. Сепак тоа е, нели, кога изнесуваш лик, тоа е твоја креација на сцена пред други луѓе. И општо така преферирам за сите улоги кои ги толкувам. Да не читам книги и да не гледам филмови поврзани со улогата, ниту представи. Да, морам тука да додадам дека самата драматизација, текстот е доста различен од романот. И тоа е сосем нормално, затоа што сепак се работи за друг медиум и за потребите, нели, на театарот, да се тоа прилагоди, доста е изменет, но суштината и пораката на книгата е задржана. Што е најважно? Да, тоа, така. Тоа е најважно. Јас мислам, не сум ја читал книгата, не знам пораката на книгата, пораката на представата, ја знам, ама што Петар вели дека сме ја погодиле пораката, мислам дека тоа е најважно. Питар, ти си автор на книгата «Лето во кое те нема», според која е направена нили представата. Какви чувства според тебе од она што го имаш досега слушнато предизвика кај читателите оваа книга? Книга веќе има две изданија. Има драматизација и ќе биде, нели, поставена во театар. Неодамна работевме и на сценарио за филм, што се надевам дека ќе биде снимен. Она што е важно за книгава, а и мислам дека и за представата ќе биде таа порака што ја праќа, а тоа е дека љубовта е љубов без разлика за кого се работи. Инаку мојот роман е прв, барем така критиката го нарече, како прв квир роман. Не знам, тука Марко може да ме надополни дали и е прва квир представа во Македонија или само мислам во Куманово. Мислам дека во Куманово сигурно е. Да, во Куманово е сигурно, не знам во Македонија. Тоа како главен... Како чувство може представата, ето да се надоврзаме од книгата па на представата, сега да не откриваме се нели за представата, сепак публиката ќе ја види. Како чувство мислите дека ќе разбуди кај публиката? Мислам дека тоа ќе зависи од нивото на предрасуди со кои што ќе влезе секој гледач. Затоа што реално ние сме општество со многу предрасуди, посебно кон вакви теми. Мислам дека кај нас се уште нема стигнато тој модерен бран или стига, ама многу полека. И тие, нели, живееме во едно такво малку позаостанато општество во тој поглед. Ама представата, се надевам јас лично, дека ќе скрши ѕидови кај одредени гледачи кои што ќе ја гледаат, нели, затоа што кај нас дел од екипата, тоест не дел од екипата, кај целата екипа ги скрши тие граници и тие сваќања што ги имавме кон оваа тема конкретно. Посебно кај мене, за мене лично можам да зборувам дека многу ми е друга перспективата кон таа заедница, кон... Како да се изразам, Петар, помагај? Кон... Кон квир заедница? Кон квир заедница, да, така. Да. Впрочем, и тоа е улогата и на театарот и на книжевноста, да се бори против предрасудите. Еве лично, конкретно книжевноста, мислам дека можеби не може да го смени светот, но може да го смени светот на поединецот. И предрасуди се разбиваат преку читање, преку театар, преку музика, преку филм. Самиот факт дека книгата... Затоа се важни овие теми да се обработуваат што почесто. И мислам дека треба од најрана возраст, особено да не речам во средношколските денови години, кога може би самите ние ја откриваме нели сексуалноста и определеноста и може би не сме никогаш ни сигурни, сега секој различно, нели? И може би во тие години и тие предрасуди се и најголеми или осудувањето, не знам како печаток имате вие на тоа дека може би овие книги и тогаш треба да се воведат за да некако полесно е за луѓето да се осознаат себе. Секако дека образованието има голема улога и секако дека е потребно да се направи целосна промена на лектирите, веќе кога спомнавме нели оваа тема, да се внесат лектири кои кореспондираат со времето во кое што учениците живеат,
Зато е потребно постојано менување. Пак ќе кажам, класиците, сето тоа е супер и тоа си постои, тоа секогаш ќе си остане, затоа се и тие класици. Но секогаш е потребно нешто ново, нешто што е во тек со времето, нешто што ќе е поблиску до новиве генерации. И нешто што се случува околу нас и што е доста актуелно, токму затоа и за овие, за секоја тема сакам да зборувам во неделен микс со моите гости. И предрасудите и неприфаќањето од околината е едно тие теми, која што е, како што спомна и Марко, многу актуелна. Оние предрасуди за било што кај нас се уште постојат. А ете, кога ќе се доближиме до одредени теми, сваќаме дека не е тоа ништо подалеч од нас, не сме толку различни едни од други. Како да научиме да живееме едни со други и да се прифаќаме? Возможно ли е тоа? Секогаш е возможно, морам да кажам дека мене ме многу интересува како го објавив романот, дека тој роман беше дочекан како нешто екзотично во македонската книжевност, а квир литературата сосем нормално си постои не само во Европа и во Америка, туку и во целиот регион. Првиот квир роман во Југославија е објавен 81-ва година. Колку сме далеко, да кажам, да. Разлика во годините. Така да, што беше прашањето? Прашањето беше како да се бориме со различностите, со оние луѓе кои што се различни од нас. Да. Сепак да сватиме дека имаме многу заеднички работи едни со други. Предрасудите се победуваат првин. Образованието треба целосно да се промени, а потоа секако. А што би им порачал, например, на младите кои, ете, повторно ќе се навратам на тие средношколски години или периодот кога се развиваме, сваќа дека некако имаат нешто поразлично во нив што не е општо прифатено. Мислам дека сега времињава се маце поинакви од сега, не знам вие која сте генерација, но од времето, ја и Марко мислам дека сме тука некаде, од времето ние кога бевме средно, до сега дека многу се генерацији ве променети. Не знам, јас и дека пример... се многу поотворени. Да, мислам дека сега се поотворени, но исто така мислам и дека се поизгубени за разлика од тоа ние какви бевме на тие години. Пример, јас зборувам за мене лично, јас никогаш не сум имал проблем конкретно за ова прашање. Никогаш не сум имал проблем и не сум бил несигурен во мојата сексуалност. И сега се соочувам да играм таков лик кој што е воспротивна сексуална ориентација од мојата лично, приватна. И како полека навлегувам во овие води, сваќам дека и новите генерации, се по-новите генерации се по-изгубени за разлика од ние какви бевме. Не велам дека нашиот систем беше совршен или нашиот начин на воспитување како не воспитувале нашите бил тој. Така треба да се воспита детето и треба да остане. Потекот се слагам дека треба да се воведуваат нови форми, нов систем на образование и така натаму. Ама сепак мислам дека многу се форсира толеранција за се и се што. Моје лично мислење. Иако толкувам некој... Па нели треба да сме толерантни некој друг? Сметам дека и толеранцијата треба да има одредена граница. Толеранција на што? За вакви прашања, да. Постојано, нормално да некоја граница, меѓутоа, за разлика од порано, кога, како што спомна и ти, нели, тоа било правилото, таков треба да бидеш и не смеш да бидеш поинаку и да одскокнуваш. Сега мислам дека со она што се гледа на интернет, се чита, е се подостапно и луѓето може би може да открие нешто друго кај себе или не знам. Така, не случајно ние интерно... Да имат поголема слобода. Интерно во екипата си ја нарекуваме представата Netflix представа. Као првата Netflix представа која ќе се постави во Македонија. Netflix моментално како платформа е моментално мислам најпопуларна да форсира точно, вакви теми. Мислам да форсира, да промовира. Вакви теми. Нема веќе модерна серија, нема веќе модерен филм без да... Да се спомне. Да се спомне. Хомосексуалноста може би како... Хомосексуалноста, бојата на кожата и такви работи. А може би токму овие теми се зборуваат затоа што, како што спомнавме, повторно сме поделени. И може би со овие серии сакаат некако да не доближат до тие теми, дека не се толку далечи, дека се насекаде околу нас, дека треба да ги прифатиме различностите. Од секогаш овие теми биле меѓу нас. Само што еве сега се малку спотлајтот е повеќе на нив. А од секогаш имало, мислам. Да, дефинитивно, сега поотворено се зборува. Само за... тогаш кога ќе исчезнат стереотипите, мислам дека и тогаш ќе престане се наметуваат некои од овие теми што вика Марко дека премногу е актуелно. Премногу сега. Е, сметам јас лично, моје лично мислење дека премногу актуелно. И еве со ова представа никако ќе се изборите, може би да доближите повеќе на публиката и темата и
Лично очекувам дека представата ќе помине како што помина романот. Романот беше одлично прифатен, така да очекувам дека ќе биде исто и со представата. И јас исто мислам. Иако нема да бидам изненаден кој има некој демонстративно си замен од публиката. Тоа ни јас, ама нема да е прв пат во Куманово. Да. А зошто Кумановчани не одат во театар? Кумановчани се осетливи на премногу теми. Па и генерално, сите на Балканов сме. Па да, Кумановчани, посебно не знам за другите градови, си живеам во Куманово цел живот. И нивото на стереотипи е на завидно ниво кај нас во градот. И затоа мислам дека уште поголем предизвик оваа представа да се поставува точно во Куманово. Мислам дека е најголем предизвик од било каде другде во не само во Куманово, генерално мислам дека што повеќе треба да има во што помали градови. Може би, не знам. Па и веќе видиме како ќе тргне примирате сега во Куманово, па понатака очекуваме дека ќе гостуваме во други театри. Дека ќе се прошири. Може би ќе се проширите надвор и од границите на Македонија. Тоа да се надеваме. Зошто да не? Возможно е, веќе имаме некоја како најава за во Софија, но ќе видиме тоа дополнително. Тоа ќе откриеме и ќе бидете гости во некоја следна прилика. Петар, како ја оценуваш книжевната сцена? Кажавме дека моментално, кажавме дека имаме навистина плодни автори, но некако лично ти, еве, што би сакал да читаш? Што читаш во слободно време? Јас многу често ова го зборувам и многу често ми замеруваат моите постари колеги, ми префрлаат дека ништо не започнало со нашава генерација. Но навистина, мојава генерација, зборувам за автори родени 80-та, ја внесовме таа потребна свежина во македонската книжевност. Во македонската книжевност беше доминантен тој така наречен историски наратив. И мислам дека целиот зазор кон македонската книжевност започнува од лектирите и започнува токму од тие теми. Авторите од мојата генерација почнаа да пишуваат на многу поуниверзални теми кои се блиски до сите генерации и кои не кореспондираат само со македонскиот читател. Затоа мислам дека мојата генерација има толку многу и меѓународен успех. Имаме одлични автори, се разбира, ништо не започнало од нас и ништо нема заврши со нас, но мислам дека мојава генерација направи таа промена што одамна требаше се направи во македонската книжевност. И треба да се еволуира, не можеме да останеме секако на класиците. Секако може ќе дојде некоја генерација после нас која ќе биде многу подобра и многу посовршена од нас. Вие сте можеби новите класици, нели историски гледано во следните години, сепак и вие ќе имате некој печат, ова сегашна генерација на автори. Така. Така што и треба нови теми да се воведуваат. Не можеме да останеме. Секогаш, мислам, генерално уметноста не може да исклучиво само на одредени теми да се однесува. Без разлика дали се работи за книжевност или за театар. Постојано треба се менува, постојано треба се биде во дослух со времето во кое што живееме. Да. Марко, какви улоги понатака сакаш да играш? Иве, сега станува збор за квир представа, но во иднина имаш ли некои желби каде би сакал да се пробаш? Би сакал да се пробам во се што не сум јас приватно. Посебно во вакви улоги. Мислам дека ликот што го толкувам е многу, многу спротивен од мојот карактер, каков што сум јас приватно, и тоа ми се многу допаѓа. Инаку нема предизвик. И тоа е проблем кај нас, обично, од 10 представи кои што ќе толкуваш улоги, една ќе ти се погоди ваква по кеф, што се вика, да имаш предизвик, да истражуваш малце, не, мислам, не да истражуваш, нели, во надворешна смисла, како што, нели, да читам книги, да гледам, внатре во себе да истражуваш. Зашто тоа ми е интересно. Зашто да читаш книги, Марко? Да. Не, сакам да ја прочитам книгата. Од кога ќе завршам со представа? Не, генерално, да не сакаш да читаш книги, може би. Не, супер ми е да читам. Но кажа ми, како започнахме на првите читања, првите проби, актериве беа многу стегнати. Вчера додека гледав беа целосно опуштени. Не, не, што вчера многу ми израдува. Ти гледаш на премиера. А зошто биле стигнати? На почетокот беа стигнати, неверојатно е токму заради тоа што го збори, затоа што се работеше за нешто ново, непознато за нив. Може би и нормално. Мислам, нормално е да е абсолютно така. Си, јас мислам дека е нормално. По нова некоја тема се доближуваат. Имавме колеги кои што имаме колеги кои што ни мртви не сакаат да бидат фатени во вакви улоги. По мене, пример тоа. Мислам дека тоа не е професионално. И јас мислам дека не е професионално. Да. Или го работиш тоа, или барем, не го работиш. Актерите треба да пробуваат се и се што. И токму, како што кажи ти, да се пробуваш во нешто ново, може би што не си приватно. Не, ова представа за мене е дефинитивно излегување од мојата комфорт зона. Дефинитивно. Обично играм само се
зезаме со екипата во Кумановски театар, само негативците и швалерите јас ги играм. Е, сега ова е нешто друго. Добре, каква сега е сценографијата? Можете ли нешто околу тоа да ни откриете или не би сакале? Каква е отприлика сценографијата? Па уште се прави така да... Уште се прави, уште само можам да кажам дека е скромна. Да, се работи за минимализам. Минимализам, да. Така. Затоа и песамата представа е камерна, така да и нема потреба од некоја гломазна сценографија. Гломазна, да. Главниот фокус мислам дека ќе биде на дејството, на тука што се случува пред самата публика. Читање на книги, како ви е печатокот, дека читаме книги или не? Второ издање на книгата, голем успех, значи сепак се читаат книгите. Да, овој роман има второ издание, други мој роман има типо 4 изданија. А се чита, дефинитивно се чита многу во Македонија, се купуваат книги. Е сега, секогаш не ли тоа индивидуално кој што чита, но генерално мислам дека сме нација која сака книжевност и која чита книги. И која порака би ја пренеле на гледачите? Еве, како една покана да дојдат, препоставувам. Или што нешто сакате да им кажете, без јас да ви поставам прашање? Да читат книги, да одат во театар и да се борат со предрасуди. Јас би пренел порака да не прават ништо спротивно од тоа што се. Ако им се оди во театар, да доаѓаат во театар, ако не им се оди, услуга си прават сами на себе, па и на нас, на луѓето кои се бавиме со таа професија. Да. И за крај ми текне уште едно прашање. Дали тогаш околината нас не дефинира? Околината што не обкружува или не? Секако, ние сите се прилагодуваме кон средината во која што живееме. Да, да, не дефинира. Редки се луѓето кои што малку бегаат од тие. Можеме ли да се бориме против околината, например, како една индивидуа? Па секојаш, јас сум тој тип на луѓе, што секојаш се трудам да бидам тоа што сум, да бидам дури различен. Тоа е предност. Па сега не е секојаш предност. Тоа да знае да биде и многу непријатно. Што би им порачал, например, на луѓето кои што немаат доволна самодоверба да одскокнуваат од околината? Да имаат. Да имаат. Да се потрудат. Да веруваат во себе. Генерално влада е некој ниско ниво на самодоверба. Не само во театар и во книжевност, мислам во секоја сфера кај нас. А самодовербата е некако многу битна за секој аспект од животот, и приватно и професионално. И нели треба постојано да работиме на тоа, на себе развој. Ако не сме задоволни со себе, имам впечаток дека... Нареден пат по-добро. Да. Нема да сме добри ни за околината. Па не е баш така. Ако не сме добри за себе, не сме добри ни за околината. Но пак околината е таа што влие на самодовербата. Околината е таа што... Или ќе ве направи да бидете силни, или... Или ќе ве потопи. Или ќе ве потопи, така. Мислам дека во идеално општество така е, како што вели Петар, а по мене не. Мислам дека, пак ќе се навратам на мојата лична перцепција, дека ако сакаш да си силен во околината, биди силен ти од внатре. Да, но се согласувам со Петар дека не можеш сам секогаш. Ако околината сака да те... Сите ние постоиме со потврда на другиот. Да, сепак треба ни со други, затоа зборувам и за овие теми, дека сепак треба да имаме разбирање ни со други, позитивна мисла и една толерантност. Толерантност, која е на највисоко ниво во човечка историја моментално. Толерантноста, мислам дека е денеска на највисоко ниво. Никогаш човештвото не било потолерантно кој... Не би се сложил, не би се сложил. Ние сме... У суштина многу сурово општество. Сетете се на како се викаше девојчето со аутизм што не беше прифатено од првенствено од родителите на другарчињата во школа. Ние сме луѓе кои се плашат од промени, кои се плашат од нови работи, кои се плашат од непознатото. А сепак еве промовираме теми кои што се страшни, кои беа страшни до пред 20-тина години. Мислам. И па на тој начин се бориме. Да, затоа велам, сега толеранцијата е на највисоко ниво, по мене. Не мора да се сложи никој со... Па може зборувањето за темите, да, меѓутоа сепак индивидуално е дали имаме толерантност кон таквите теми. Тоа е веќе некоја друга тема. Да. Ви благодарам што фативме многу теми, имам уште многу, ама во некоја друга прилика и за сето она што ета не обкружува. Ви благодарам и вам и ета го заокружуваме почитувани гледачи на делниот микс.
ајде да бидеме едни со други и потолерантни, и со поголемо разбирање, и попозитивни, с убава мисла едни кон други. Само така можеме, нели, верувам, да успееме и да бидеме срекни. Ви посакувам убав остаток од викендот. Останете со програмата на ТВ24. Јас сум Марија Латиновска и се гледаме следниот викенд. Спор 2-3 не се доволни за да ти кажам што открив. Може би никој не е крив. Може би не си како нив. Ако се Thank you.